Pai vije ste bili tuka. Bili, dragi moji, vi kada sad uopće kade i zašto se dviži ova kukubova pateka osa kamenjeva. Da, prekrasna i mene mi se dopa, ja sam voduševen. A namjerno sam dojedan po ovoj pat, pošto baraf jedan napoznanik od moj prijatelj mi kaže deka Čičko Vančo se vikala, ma ispadna deka Čičko Vančo ne bil tuka. Odamne on zaminat na drugo mesto. Međuta, jas на прагот на уште една целска авантура и сега сме дојдени веќе тука, викам, нема Чичко Ванчо го, нема, отишел, се отишел, шо отишел, да не направим репортажа. И дознам неколку основни информации за селото кое што во моментот се наоѓаме, а тоа е село кое што се наоѓа на 5 км од Берово, има влез и од кај Мачево, одма после Будинарци тука, а се наоѓа малку пред Смојмирово. Ако некој знае географија, знам кај е Томче, па може знаете, може не знаете. Јас во моментот се наоѓам на 850-860 метри надморска висина. Тука многу луѓето се воодушевени и заилин не прават голема фешта. 5 дена. Ивко Сла плюс 2 дена продолжение. Тоа 3 од карти дават, тоа 2 од карти. И тоа е 5 дена сите. Или не слават, или нески средби се случуваат. Меѓутоа, што е најубавото нешто тука? Прво, имаш прекрасен поглед. Поглед што вреди 1,5 милиони до 2 милиони долари. Потоа имаш луѓе кои што живеат тука 500 до 550, организирани во околу 200 домакинства, и од ова село потекнуваат се мозоци, мислители, вака. Се тешки, ама тешки на ум и тешки со пари луѓе. И еден од тие луѓе кои што потекнува, а во чија чест ќе го искористам неговото искуство, знаење и неговата работа, за да го најавам нели овој прилог, ова репортажа, е Чичко Ванчо Чавдарски. Човекот не е тука во моментот. Одамна он замина 2001 и не е воопшто на место кај што некој може да го најде. Меѓутоа, има оставено позади себе еден куп прекрасни работи. И се ќе кажете, кој е Ванчо? Кај се на... Кај е Томче отиден? Па... Ах, пузда е, пузда ми оснажи, ако не знаеш ти кај си во моментот. А ја вака са, според географската ширина и поредувањето на планетите, според архипелагот од северна страна, југоисточно, знам дека се наоѓам во Владимирово и тоа се наоѓам во... Кој е мало? Не знаеш малото. Нема мало? Како си кој мало? Не е оно тука. Не е оно тука. Супер, се наоѓам во мало кај Чичко Ванчо Чавдарски, а Чичко Ванчо Чавдарски е еден од најпознатите диригенти во целиот свет. Што правил он кога бил жив? Е, ова. Гранд финале! Удри со виолинчето ти таму, немој да забушаваш! Мили, драги мој, во чест на Чичко Ванчо и неговото дело што стана позади него, Лебедово езеро, кое што повеќе од десетина години, повеќе од десетина години во симфонијата на Сидне Опера Хаус, го има водено, диригирано и правено тој оркестар таму, ве запознавам со и ја започнувам официјално репортажата за село Владимирово и ве поканувам да бидете таму кај што сте на топли, на фини места. Ние тука на 850 метри, баба зима започнува да гризе полека и да дознаеме што може да понуди како информации и колку интересна ова авантура наречена село Владимирово. Е, па ајде. Мили, драги мои, како и секоја селска авантура, така и ова започнува некаде, на некое место. Ова е по-на исток и е по-внатре во Македонија.
но тоа не значи дека е помалку интересна и љубава. Напротив, толку е убава и интересна, така што приказната што ќе ви раскажеме ќе ви се допадне многу. Додека доѓаците пуричат, додека домовите се топли и додека овчарите се во трло и полека завршуваат сутринското мозење на овците, вие, мили авантуристи, сте спремни во вашите домови за нова приказна. Нов дел од Македонија, ново непознато и оддалечено место да го почувствувате како ваше. За момент поблиску и да дознаете работи кои не сте ги знаеле до вчера. Зар не? Епа, во тој случај, мили мој, оваа вестерн приказна ја започнуваме во Атарот на Беровското село Владимирово. Од каде, мили мој, потекнуваат доста интересни личности и прекрасни луѓе. Тука во ова село, за малку ќе се родили Никола Тесла. Ама не се случило тоа. Но интересно е што се случиле доста други интересни и убави случки. Вие бидете спремни, бидејќи сонцето огреа, утринското кафе е на маса и кај дај ќе стигне Крушевскиот локум. Поубаво нема. Додека кафето достине, малку, авантурата на село Владимирово започна да се отклопчува полека, полека. Прекрстете се вие и да си го започнеме ние денот како што е редот. Мили драги мои, го започнеме првиот дел од репортажата за село Владимирово и како да го започнеме, ако не, на најдобар може начин. А како е тоа? Па се качуваме на некоја височинка, каде што има прекрасна панорама на селото и наоѓаме со говорницо кој што разговараме за селото основни информации. Во овој случај тоа посебна чест и задоволство ми прави, кој разговарам со млади, луѓе полни со желба, волја, ентузијазам и живот во нив и сакаат да направат нешто, сакаат да помогнат во селото се тука и се присутни. Со младежот во село Владимирово, како представник Бојан Рабаџиски, кој што ќе ми биде мој соговорник и ќе ми каже информација да во врза со село Владимирово. Добар ден. Добар ден. И добро дојдовте. Добро ве најдовме. Јас се надам дека денес избумине прекрасно, пошто ова договарање беше легендарно помеѓу мене и тебе за да го снимиме селото и рекоме зашто да не. Идеме. Денеска е денот. Зашто Владимирово? Од каде името, етимологијата потекнува на селото? Зато што јас дознав дека треба да биде Власимирово, пошто Власи имало тука многу. Ама сад, има вистина во тоа, нема вистина? Па имам сознание дека порано првиот човек кој бил населен во селото бил Владимир. И по таа личност, по тој дедо, покоен. Кај ќе одиме? Владимирово, кај Владимир имото имањето. Да, и по него, да, по него значи името на селото. Да. Колку жители, колку домаќинства има? Моментално селото има околу 550 жители. Колку домаќинства? Околу 200, да. Кога е основано, кога е формирано селото? Па првите луѓе кои се населија во селото околу 800-та година почнало да се населува, пошто првите луѓе кои се населиле живееле горе во шумите, чувале стада, овци и полека се населиле во селото. Так. Да. Дали селото е поделено на мали? Да, да. Колку мали има и кои се? Па има повеќе мали, ама дел од нив сега презимињата веќе ги нема, луѓето се поскопи. А, по презимиња се на луѓето да, кој што? Да, по презимиња, да. Так, да. Кои мали се уште екзистира? Па, почетокот на селото, презиме Рабаџиски, исто мое презиме, исто горе, крајот на селото, исто Рабаџиски. Горе, овој дел на селото, Кржовски и овој Левочушки. Так. Најголеми фамилии. Так. Тие се најголеми фамилии. Тие што се најголемите фамилии што го да. Населиле, тие и се групирали по нив, биле на крстени маалата. Да, кажи ми сега, има ли река што поминува низ село за наводнување, дали има доволно вода за пиење, дали има доволно вода за стока? Па за тоа и се насели луѓето покрај реката, пошто нормално дека плодната почва е кај реката. Како се вика реката? Реката оваа ја викаме Селска река, во неа се вливаат две реки. Десната притока се вика Поповица, левата притока Рашовица. Тие двете се вливаат во селото во Селска река. Главна Селска река? Главна Селска река, да. Така. Водна селска река се влива во реката Брегалница. Така, тоа е притока на Брегалница. На Брегалница. Кои се соседни села на село Владимирово? Соседно село најблиско е село Росиново, околу 2,5 км. Село Мачево
5 километри и градот Берово. На колку сте оддалечени од градот Берово? 6,5-7 километри. Так. Сено, вие подпадете катастарски под Обштина Берово? Под Обштина Берово, да. Така. Ручиме со Обштина Струмица и Обштина Радовиш. Така. Во однос на тоа, на колку метри надморска висина се наоѓа? Па просечно селото е околу 850 метри надморска висина. Центарот на селото е на 850 метри. Има училиште во селото, основно централно? До, до четврто деление, до пето фактички, сега по новото. Значи подрачно? Да, до пето деление. Како се вика? Дедујо Мелешевски. Така, тоа, а после од 6 до 9 каде да дечињата продолжуваат настава? Во Берово. Во Берово. Има организиран превоз? Има, да. Има автобус организиран. Да. Така. Колку дечиња од Владимирово идат и учат во Берово? Да. Во школото. Во школото овде, тука и после во Берово? Во школото. Овде, за жал, наталитето е многу мал. Имаме 9 деца. 9 деца? Да. А што правите ваша генерација? Никој не работи ништо на тоа да се репродуцираат нови сили? На наталитет. Така. Да. Ништо, срам да ви е, значи разочарам во тој поглед, што да кажам. Да, ништо ми беше мило, јас повеќе не разговарам, чим не. Значи, како може ли нешто да се направи да се организира тоа? Здраве, да се... здраве воднина. Ќе биде. Да, да се зголеми наталитето. Така. Да. Кажи ми во село, кога е во село Владимирово, од кога има атмосферска фекална канализација, од кога е има водовод, има струја? Па имаме доста од порано. Сега треба, знам дека треба да обноват инсталацијата на каблите за струја, исто за водоводот, цевките. Така. Да, почна тоа, да се обновува за водоводот цевките, да се стават нови азбести. Така, така, така. Да. А има ли атмосферска фекална, има ли струја? Имаме, да. Интернет? Сите фарми, сите куки се... Интернет сега дома вакви? Има, има. Интернет има ли? Да, без интернет, моментално точно. Има! Ух, добро е! Не може да функционира никој. Така. Во однос на некоја карактеристика што може со еден-два збора да се објасни човек од Владимирово или некоја карактеристика на луѓето тука, која би била? Па мора да го спомнем, овој факт, ова не е ни фалба, тоа е, значи, доказ, постарите генерации го сите знаат, за време на Југославија, значи од Триглав до Вардар, по просек на жители во Владимирово, најобразован кадар. За цела Југославија, значи. Од Триглав до Вардар. Према број на жители од Владимирово има излезено најстручен кадар. Кој се по така фамилии кои што може да ги кажеме дека се попознати или ете така попаметни? Доста, доста имаме и адвокати, и судии, и доктори на науки, професори доста имаме. Со презимиња, има и презиме. Па како ги кажа тој колега, колку има, да, почина? Но, Левенски, доктор Левенски. Така? Меѓу најдобрите во Македонија доктори. Така. Освен него? Покоен. Сега керка му знам дека продолжила таму, одржава канцеларијата. Алачки? Алачки, да. Ханджиски? Меѓу најдобрите светски диригенти, Ванчо Чавдарски, да, светски, значи, диригенти, меѓу најдобрите светски. Добро, ама кој го има негучено како да мафта со стапчено? Па сигурно тоа во, во гените, во крвта од... Кога идел по стока он, кога чувал говеда тука? Можно е, да. Или и си гледал, мафта со стапчето, дедов, си дедовци, мафта. Дедовци некои како... Мафта ли со стапчето, ама тие може свиреле. Инфирација може, добил. Так. Да. И како вие ги мотивирате луѓето тука за да бидат што по интелигентни, интелектуални, што повеќе да... Искачат памети, мозоци од тука. Па тоа најверојатно си е... Сакаш да биш паметен? До природата, до, не, до гените, не, до крвта, тоа така. Со сила не може, значи, да го натираш. Мајме да дешавате, како да го мотивираме? Слуша, дај му 30 крави, ајде и да го видам планинано, наму нека. Па тоа е... Па што ќе прави. Тоа е причината, порано од секоја фамилија чувале стока во селото. И кој нема што да прави со кравите? И маката, значи земјоделски и сточарски маки ги натерал луѓето да дучат, да се образова и за жал за тоа сме сега и 550 жители. Имам податок, значи 1957 година околу 2000 жители бројал селото. Так. Има ли некои истакнати линденци од линденскиот период? Па имаме тоа, имаме за време на 2 август на линден се организира 5 дена прослава. Имаме и линдески средби во Владимирово. Така. Сите се поканени, кој може да дојде да е присутен. Сите се... Не, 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 него не го каниме. Угледаш? Него не го каниме. Да, сите се... Другите сите се поканете. Сите се добре дојде и према Радовиш на планината Готен имаме таму исто направено летниковци од Сдруженијето на Владимирски линдески средби.
И се исто таму готви се курбан, народно кажано се прави. Каква врска има тоа со илинденци, да те прашав, кој се од илинденскиот период? Место, на тоа место кај што се оди во шумата на Готен, кај што се направени тие летниковци, кај што се споделува курбан, се дава во чест на познато како Мураве. Таму се одвивала некоја многу битка со... Тешка битка. Да, со турците. Тай. Партизани од наше село, од Радовишки село, Струмички село, заедно здружени против турски аскер. Так. Да, таму се имаат комити и војводи, не партизани. Да, партизаните биле против германците, друг момент. Таму се одвила битката позната како Мураве. Так. Да, на тоа место на планината Готен. Да, ја турците со топовето. Ваде он, доаѓа дечкото Скалашо. Цак цак. Па. Испопаѓаат да. Партизаните секогаш, сите. Секогаш за време на Илинден, за тие 5 дена прослава, еден ден се оди на тоа место. Горе. Да, на планината на Готен. Да. Супер? Да, и а од партизаните кога кажа се шума. Кој може нека дојде па ќе отидат, ќе видат на свои. Да, џабе на камера кога си присутен. Не може да се долови тоа. Ти исто како оваа убавина што во моментот ја гледаме ние, доживуваме тука на лице место, не може да се долови преку објективот. Да. Кажи ми од партизаните од повојниот период, Втора светска војна, има ли некој што е поистакнат? Нема партизани во село. Има партизани. Или денци биле, ама партизани. Имињата се на плочата таму, па кој сака нека да реки. Сигурно ги знае. Дедото беше до колата дојден, сигурно ги знае, да ми каже само... Дедо, за партизаните тие со пушките се покале! Може да е бил и присутен. У која кашта се кријале? Околу 90 години. Ништо, Бојан, ќе остане тоа неразјаснито за партизаните. Не, фамилиите, па што презимите сега си изгубени од тие фамилии. Така да не испадне да ги изгрешиш некој па да се лутат. Не. Така. Не може се да беше овој со нас ке кажеше сите присутни. Ти благодарам што одвој од времето за да може да поразговараме малку и да презентираме дел од убавите работи што се случуваат во село Владимирово и што е тоа што е интересно, што е убаво, а ние продолжуваме со откривање на село Владимирово понатаму, сега да најдеме некој сточар, нели? Па најдеме уште нешто интересно, па на сред цел има нешто интересно. Има ја куп работи, бе, аз спремен дојдов. Два и пол стават има, сум се спремал, најспремен, вако. Топ. Ај, ба, идеме ние, вие пратите. Мири, драги мои, за да може да го откриеме село Владимирово целост, полека поминува денот, ама ние мораме, чепкаме, све не интересира и јас морам одма да заштитам све што е тоа надворешна амбалажа, внатрешна амбалажа, све мора да се да биде го. И заради тоа нема да ми замерите вие, бидејќи е ладно, си знаете. Излези надвор, намокри, просто стој ма сака 5 минути да издалите те боли или нема да ти биде ладно. Епи мене исто. И тука дојдовме за да ги дооткриеме сите убави интересни работи во село Владимирово и викам во однос со чарство, односно земјоделие што е тоа што се случува, што се сади, што се одгледува, каква стока и Чичко Глигор Таковски, еден од луѓето кој што се занимава тука со одгледување на овци и има цел голем булук овци и ќе ни каже он све. Ја само чисто да го најавам како мој соговорник. Добар ден. Добар ден. Чичко Глигор, кажи ми вака сега, колку овци е булукот? Колку овци? А ми имам околу 70 овци. Задоволен си? Сам можеш да ги тераш да ги крепиш? Тешко е, сам и гледам, ама тешко е. Оти со невестата, со пругата што е, треба да измозеш, треба да окосиш, треба да собереш и многу е тешко, трудно. А има ли ова што се деца што може да помогнат, некој заинтересиран ли? Деца, зетот ми помага така, иначе сино работи, он има туа пилана има. Работи и он си е зафанен, не може да ми помага. Кажи ми вака сега со 70 овци. Бидејќи прво да те прашаме, колку пати во годината се јагнат овците? Овците еднаш се јагнат, ако и ти мариш, можеш многу тешко некоја да се јагни два пати. Так. Оти... По колку месеци го носи јагната? А месеци? Пет месец. Пет месец? Да. Так. И ако ти ги бркаш, ги тераш, на бркање ги пушташ, почесто? Ни бркам, јас сам си ги пас овците. Не, ако пуштиш брав да ги брка, ага. Мабетов во тој случај може и два пати. Може некоја има, а имало е случаеви некоја и два пати да се јагне. Так. Ама многу ретко. Так. Дали е како
човек кој што има булук со 70 овци грла, дали си задоволен? Еве, дали има со тие 70 овци што можеш да ги обслужиш, да ги чуваш, да ги средиш, да ги стокмиш, дали си задоволен од тоа што го добиеш како бенефит од нив, од продажба на јагнето, од млекото, од сирењето? Од... Слушай сега, има нешто бенефит. Така. Ама многу е скапо, жито скапо, дјубре скапо и... Да, не ги надјубруваш, да, зашто ти... Да, не е за да посееш нешто, а жито да посееш. Иначе нема, тешко е. Не, дека е тешко, е тешко, дека е напорно, дека секој ден треба да си тука прицутен, ги можеш два пати дневно? Три пати. Три пати. Три пати. По колку вадиш од овца? Вада, значи, од пола кило повеќе вада. Така. Го даваш некаде млекото или го произведуваш? Произведуваме млекото. Што правиш? Сирење. Сирење продаваме. Така, и сега квалитетно, беровско, квалитетно, джам сирење? Да, сирење може да пробате. Бели убави калапи, така. Да дојдете да кршните. А, ќе про... ја, да знаете дека ќе пробам, јас сум тако, ќе си пробам. Не сум ја таматер, не сум ја ликсур, ама и штавџија, тако, за да си пробам сакам. Кажи ми, вака сега, што е тоа што, бидејќи, еве, нели, село Владимирово е на 850 метри надморска висина и малце рицко-планинско, зашто е по-погодно? За одгледување на стока или за земјоделие? Абе, погодно и за земјоделие и за стока. Само млади свет нема заинтересирани веќе. Абе, директори сите сакат да бидат директори тоа. Никој не ќе да се занимава. Тоа, мојата генерација тоа дали има едно 20 души, што одгледува овци, и порано полето беше се изорано. Так. Сега никој нема посејано, многу редко некој. Колку имаше ламинатото грла овци во село? Колку крави, колку кози? Не, това слушай, баш толку не мога да ти ама овци... Не, од прилика. Ама од прилика... Имало. Колку 2000 овци имаше? Е, повеќе имало, задругата може да имаше едно 2000 овци. Значи околу 4000 сигурно? 5000 овци и озгоре имало. Значи, богато село. А со крупен добиток, со крави? Е, па крупен добиток, куќа не било без крава да не чува. Значи, 200 куќи, тоа 400, сигурно 500 коништо. И мало, секако е мало. Така. Кози се чувале во минатото? Чуваше се. Кози порано се е чувало, кози многу се чували. Па до пред 10 години ту и ние чуваме по 10 кози, по 15. Сега во село има некој да чува кози? Многу слабо. Некој, дали има туа 50 кози у селото. А колку булуци има со овци? Па да има, сад не мога баш едно 20 души има, не мој и 25. По 70, 80, 100? Има, има некои и по 100 чуваат. А е по бо се задржало, значи вие пак се држите оно до вашето, до традиционалното, до што се вика си чувате 100, колку 2500 овци со тоа на цело село. А има, околу 2500 има секако. Так. И сега, што може да кажеме, дека луѓето од село Владимирово си се чесни, вредни, луѓе кои што си работат на село, си чуваат стока, си одгледуваат компир и си јадат прво овчо сирење. Многу. Бива ли так? Не, тешко. Тешко. Што, не си ли вредни луѓето? Абе, вредни са луѓето, ама младите света не сакаат да работат. Ама не разбират они дека убавината не е таму у градот, тука у селото. Они гледаат само да се изселат, да бегаат. Срам да има. Срам да има ваква убавина, што не се објаснува вака на поглед вака, и таа твојата работа што има со овците од саба или излези, излуфтира го мозокот, мир, тишина, спокој, се ги има физичка работа, ама тука си олабавен, релаксиран, опуштен, така? Знаеш и кавал да свириш? Години ме, научи со овците? Слабо сам свирал. Ама чепкаш нешто малку. Нема, слабо, многу слабо, многу слабо. Ништо. Чешко Ѓорѓе, нема да те замарам понатаму, ми беше мило задоволство што си поразговаравме, па обетиме. Поздрав. Следен пат кој поздрав и до тебе, следен пат кој ќе сидиме 80 100 овци, па не само зето, да има и некој внуче што ќе припомага. Не мој да дореди и продадем. Не. Не може. Ака како што тера, како што иде, мислам дека не би заслужило, не би требало. На крајот од првиот дел од оваа авантура, ќе ја поканам на сред село, на селско мезе. Малку џмирки и по една љута. Може да си донесете од дома, а може и тука на сред село ван на Мегдан да си порачате. Тука се главните активности кои што се случуваат во село Владимирово. Се е тука. Тука дури има и етнокултурна куќа на спомените на Владимировци. Ако дојдете, посетете, има интересни содржини.
А за луѓето тука, како што видовте се, пријатни, фини и доста гостопримливи, нема збор. Овчарот кој не пречеки ни беше соговорник, Чичко Глигор, тоа што не го видовте дека после снимањето, кој ги извади на домашна ракија и ото неговото овчо сирење, па мрсно, убаво, секој залак уживање и лизган из грлото. Што да ви кажам, нема поубаво. Не почасти субав муабет, ни кажа дека тука сирењето е најубаво и ракијата и дека поубава од ова во Владимирово нема. Можам само да ви потврдам официјално за сирењето и да ве настрвам дека е голема вистина се што се каже. Сега стрвот нека ви држи влага до четврток, бидејќи за тога ше закажено продолжението на оваа репортажа, односно вториот дел. А се разбира, таму не чека и главниот церемонијал мајстор за јадење, маестро Софроније, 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 оние, оние, ние. Вие погледнете одјавата и се гледаме за некој ден. Само? Не може. Не може, не се издржа без раце, најтешко. Со една рака, ајде, некако се тера. Мили драги мој, јас си најдам место каде да преспим на топло и убава кутичка во Владимиро и ми рекол, Томче, до четврток нема нигде идење, вечер имало певаљка. Значи, она меша ајвар, ама на маса го меша ајварот и го меша со друга техника, некако овие што мешаат во шерпи. И ја реков, викам Владимиро, мора да го истражиме до крај. Значи, четврток, вие очекувате ме, имаме продолжение. Тоа што не го кажавме, селска слава, традиција, обичај, кесофронија на маса, што има таму спремено, уште од сега осеќам дека ќе биде клечи со прас! Чека, што друго? Пита! Таа киселата салат! Уф, се најжив, шуба и работи не чекаат у четврток. Ама ладничка, 850 метри, знаете како. Мора да исцепиме дрва, да се згрееме. Наложен огинот? Не е наложен огинот. Ве очекувам вас во четврток, рано по сабајле, спремни со топни напитоци во раке и се дружиме заедно. Сега ви кажувам до видување, односно до гледање, ви кажувам чао, прајте убави работи, отидете на Facebook страната Моје село со Томче, кликнете еден лайк, бидејќи имаме 12.500 фанови, големо семејство, се дружиме, ричот ни е околу 150.000, имаме по 100.000 прегледи, па зашто вие да не го прегледате тоа што ние сме го направили, зар не? И се разбира, YouTube страната е Моје село, My Village, и таму отидете направите еден чечен, subscribe, за да може да биде се како што треба. Сега мора да цепиме дрва. Чачо, како иде техниката на цепење дрво? Ја ќе пробам сега оденаш со три удари, три дрва да паднат одна. Спремни ли сте? Па нормално, кој не, не би бил спремен за таков подвиг, а мојот јуначки подвиг за 3 секунди почнам. 3, 2,